Добро утро, почитувани гледачи, добро дојдовте во денешното ново издание на Фактор Здравје. Во него утрово ќе зборуваме за повеќе работи, односно, дали пациентите пијат премногу лекови, интеракција на лековите со лек, со храна, со додатоци, суплементи, како да се чуваат лековите, како се дозираат, како правилно да се конзумираат и се тоа дали за секоја работа или за секој некој проблем кој што ќе се појави е потребен лек. На оваа тема, на сите овие прашања, одговорот денеска го бараме од доктор Анкица Стануевска, специјалист по семена медицина од приватната здравствена установа Докторана. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро и добро ве најдов, секогаш со актуелни теми и корисни за нашите пациенти. И овие ќе бидат навистина корисни за секого од нас. Освен што треба да делуваме превентивно, да правиме редовни прегледи, многу е важно и кога некоја терапија ќе биде препишана, правилно да ја користиме, ако некаква реакција почувствуваме, да си се консултираме со лекарот. Ајде, на почеток, доктор Анкица, пијат ли пациентите премногу лекови? Па, овде кај нас. Так, овде кај нас, јас ќе кажам дека навистина пациентите пијат многу лекови и покрај тоа што ние во нашата прескрипција, значи во нашето препишување, практично докторот ја има алатката, нели, колку лекови ќе препише. Сепак е проблематичен, би рекла, фактот што навистина пациентите наши едноставно сакаат лек за се, пијат лекови за се, пијат лекови за секоја состојба и мора на тоа поле, нели, така велиме, да се делува кога доаѓаат на прегледи, да се објаснуваме, да кажуваме, затоа што навистина треба да се почитува, би кажала, самиот организам и самите одбранбени механизми на организмот и неговата способност за самоизлекување. Како пример ќе наведеме еве една најобична, би рекла, нели, состојба на гастроентероколит, кој што може да биде од вирусно потекло, може да биде дури некаква интоксикација со храна, со која што организмот и сам си се справува. Значи, не напразно настанува прво рефлексот на повраќање, каде што сета она интоксицирана храна ќе се поврати таа содржина, цревата нормално ќе се прочистат со добивање на профузни столици и со самото тоа дури пациентот се жали, нели, дека не му се јаде, не внесува храна, за да веќе наредниот ден веднаш се опорави и почне да се јаде. И би рекле дека сите тие одбранбени механизми, способност за самоизлекување, навистина треба да ги почитуваат и пациентите, и докторите тука, нормално, затоа што ние сакаме се брзо да ни помине, нели, веднаш да сме способни за работа, веднаш да сме оздравени, сепак за секоја состојба си треба малку време. Така, ќе погледнеме блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи. Ве покануваме да се јавите, да поставите прашање за проблемот кој што го имате, секако да добиете совети и препорака. Продолжуваме со разговорот во студио со доктор Анкица Стануевска, специјалист по семена медицина од приватната здравствена установа доктор Ана. Значи, доктор Анкица, рековте дека веројатно се пијат повеќе лекови од што треба и за секоја состојба има состојби каде што и не мора, нели, со лек може на друг начин да се подобри состојбата. Како стареат пациентите и луѓето, така автоматски со тоа и следствено, нели, дека имаат повеќе терапии за повеќе здравствени проблеми. Тука се јавува веќе и потенцијалната можност од интеракција со лековите. Што всушност значи тоа и каква реакција може да даде? Посебно нашите постари пациенти, значи кај своите хронични терапии, взимаат многу лекови. Тука би кажала дека просто и ние како доктори сме изненадени, нели, кога ќе видиме дека пациентот има некогаш 10, дури и 20 лека во својата терапија, затоа е тука улогата и на матичниот доктор, нели, да ги сублимира сите тие терапии дадени од специјалистите, затоа што сепак специјалистот, кога пациентот оди кај специјалистот, тој го гледа сосема нормално, нели, еднаш, додека кај матичниот треба таа терапија да сепак се прегледа уште еднаш, би рекла, да
се искомбинира со неговите други хронични терапии. Имаме пациенти кои што пијат лекови за хипертензија, за притисок, тука се, нели, освен антихипертензиви, влегуваат повеќе антиаритмици, антикоагуланти во однос на заштита на кардиоваскуларниот систем, но тоа се хронични пациенти кои што во исто време може би зимаат и антиреуматици, значи за нивните болки, хронични артралги, артрози. И уште на сето тоа, кога имате некој пациент кој што има хронична обструктивна белодробна болест или астматичар, па тука доаѓаат и неговите спрејови кои што ги употребува во терапијата. И всушност, кога ќе видите пациентот, некогаш има и по 20 лекови препишани во терапијата. Кај таквите пациенти секогаш постои можност и опасност од интеракција на лекови. И покрај тоа што интеракцијата може да се случи и само меѓу два лека, значи кога има два лека, може едниот лек да делува на другиот лек, да направи интеракција со тоа што или ќе го промени дејството на другиот лек, или ќе го зголеми или намали неговото делување. Интеракцијата се случува, би кажала, некогаш и нормално, нели, од незнаење, како на пациентот, како го зима лекот, па така и во нашето секојдневно работење, значи во целата оваа гужва и малку време да поминете со пациентот, некогаш, нели, нема да помислите дека тој лек може би ќе делува на другиот лек. Затоа и совет, нели, до нашите пациенти секогаш да си ги читаат препораките кои што се наоѓаат во лековите, иако со својот матичен доктор секогаш јас би рекла да ги донесат сите терапии, сите извештаи, да се прегледаат секогаш, уште еднаш, секогаш постои можност за тргање на некои лекови, некогаш се даваат и дупли терапии. Значи, гледате дека пациентот пие по 2 до 3 антикоагуланси, кои што можат да доведат до многу несакани ефекти и интеракција со другите лекови. Така да интеракциите се навистина многу чести и нешто што навистина бара многу време во работата на матичните доктори и на специјалистите, и токму таа интеракција и објаснувањето на пациентот како, кога да го земе лекот, кој се наутро, кој се навечер, кои лекови со кои лекови не одат, значи сепак да се внимава, да се заштити исто од несаканите дејства на лековите, така да многу време се посветува токму на оваа проблематика. Така и не само лек со лек, и лек со храна, лек со додатоци, со суплементи, ќе зборуваме за тоа и во продолжение, само да го слушнеме прашањето од гледачот. Добро утро, повелете. Добро утро, Биле. Добро утро. Ден до сите во Ви благодариме. Старката. Так. На 70 годишна возраст сум, пием лекарство ново. Наутро кога ќе станам, ќе функционирам. Имам проблем со кичмата и со колената, пием колагени и витамини. И проверив крвна слика, сликата ми е како на 30 годишни деца на возраст. Пијам нолпаза, пијам за тироидно 25 милиграми тироксин, а резултатите ми се се добри. Пијам за колестерол на вечер, резултатот ми е добар. Пијам блоксан, видејќи кој ќе јадам, имам каскада на желудникот, гастритис хроничен. Пијам за спанделоза, пијам за тинитус, за вртоглавици. Колку лекови пијам, јас уште толку мене ушите ми бучи целата глава. И ке ми се земе снагата, не можам цел ден јас очи да отворам и да работам. Добра. Сама живеам, се плашам, некогаш може ке ми дојде до некој удар, ке паднам, видите, два пати имам паднато. И секој ќе одам на лекар, срцето ти е добро, ова ти е добро, се ти е на психичка база. Јас знам дека ми е на психичка база. Ама кога ќе земам лекарства толку многу, јас не можам од кревет да станам, не можам едно јадење да си направам, не можам... Така, да, ви благодариме за јавувањето, доволно беше ова што ни го кажавте. Да, така, како од годините помичен, натаму, така, да, еден така, пример дека многу лекови така, и терапии треба се прима. Така, еден пациент од нашите амбуланти би рекла секојдневно, каде што, нели, пациентката со тоа што има проблеми со повеќе органи, сосема нормално биле дадени и терапии.
Во поново време би рекла дека новина се навистина лекови кои што во едно апче содржат повеќе терапии, значи тоа се комбинирани лекови кои што еве сега и на нашиот пазар веќе се застапени, па дел од оваа терапија која што пациентката ја пие може да биде замената навистина само со едно апче. Така да статинот заедно со антихипертензивот и нормално нели лекот за аритмиите кои што ги добива пациентката се наоѓа во еднодозна терапија. Со тоа се постигнува да пациентот не пие волку лекови, меѓутоа и правилна комбинација би рекла пред се на лековите и кога дозно еднодозно да се земе лекот. Така да кај овие наши пациенти со политерапија треба да се пристапи нели кон ваков начин на решавање на овој проблем. Пациентката убаво кажа таа има тинитус, меѓутоа не само што има тинитус, туку има и пореметување на рамнотежата. Убаво кажа јас која ќе станам, нели потоа не сум добра, не можам да станам, се плаши од мозочен удар. Тинитусот и вертигенозниот синдром треба да позборува со нејзиниот матичен доктор, не доведуваат до мозочен удар, значи во никој случај. Таа си има заштитна терапија и со самото тоа би рекла дека на некој начин е заштитена од оваа проблематика, но за жал тинитусот и вертигенозниот синдром создаваат една несигурност кај пациентот, убаво таа рече дека е сена психичка база, многу непријатно чувство кога вие нели немате рамнотежа, не се чувствувате пријатно во просторот, ориентирано, така да од тука произлегуваат и нејзините стравови. Меѓутоа, кој ќе се објасни зашто станува збор, пациентот би требало нели така да кажам да се успокои, да живее со своите проблеми кои што ги има и да знае како да се однесува. Така да. Добро утро и за следниот гледач, повелете. Добро утро. Добро утро, повелете, ве слушаме. Поздрав до вас и до докторката. Ви благодариме. Имам едно прашање, јас ли сум на линија? Вие сте, вие да. Само ќе треба да го намалите тонот на телевизорот, за да можеме убаво да се слушнеме. И повелете. На 75 години сам. Имам повеќе врсти да лекови пија за притисок, за простата, за срце. И сега во последно време осекам јаки болки на желудникот. А жолчката ми е извадена, а пијам резално лабапрозол на фарбајле. От тие кишелини сама осекам жолчката. И се во последно време многу ме боле желудникот. Јаки болки на фарбајле. Кога лежам нема, аз станам да се раздвижам, многу јаки болки осекам. А не знам што дали од тие лекови како што кажувате вие. Така, добро. И дали ќе треба да направите и некој дополнителен преглед? Еве сега ќе слушнете од доктор Анкица. Ви благодариме за јавувањето. Секако најчести тегоби, значи во взимањето на полифармацијата се несакадните ефекти врз дигестивниот тракт, затоа што пациентите најчесто чувствуваат влошување на состојбата на дигестивниот тракт, како што кажа пациентот во однос на киселини, болки со желудникот. Тука се сите тие заштитни терапии кои што се даваат, како што е омепразолот кој што пациентот го пие, но секако мора да се обрне внимание и на исхраната, значи што да взимаат од храна што го иритира желудникот. Би кажала дека барем на нашето поднеби има доволно здрава храна, меѓутоа сепак има намирници кои што кога пациентот има гастритис, воспаление на желудникот, сепак треба малку нели да се воздржи од таа исхрана. Често нашите пациенти зимаат луто, зачинета храна, потоа доста кисели салати, значи и така натаму, сето тоа треба малку да се одбегнува, значи пациентот сепак да се посоветува и за хигиенодиетицкиот режим со неговиот матичен доктор и доколку нели и тоа не помогне да се прибегне нормално кон диагностички процедури како би се испитал желудникот, значи да се направат други лабораториски анализи во однос на хеликобактер пилори и секако доколку нели има потреба дури и од гастроскопија, односно тоа е најточната метода за да точно се види за што станува збор. Кој доколку... најдобро ќе покаже така, така дали сигурно, има некаков проблем сигурно, со желудникот и болест, или не. И болест на дигестивниот. Да. Ќе погледнеме уште еден блок реклами, па продолжуваме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи. Продолжуваме со разговорот во студиото. Доктор Анкица, суплементите, додатоците, оно што е на природна база, секогаш велиме дека е добро да го користиме и превентивно и некогаш дополнително со терапијата, но да не се претерува и тука во тој поглед, колку се безбедни и колку се потребни.
Па најдобро го видовме овој ефект, би рекла, во време на ковидот, кога навистина нашите пациенти зимаа многу суплементи. Дури и ние како матични доктори бевме изненадени што се тие купила, нели, во аптеките и што се земале. Меѓутоа мора да кажеме дека голем број од суплементите навистина не се безбедни и сепак имаат интеракција и со лековите и со одредени здравствени состојби кај пациентот, така да секогаш при купување на суплементот и покрај тоа што е суплемент и би рекла на некој начин, нели, како ОТЦ производ достапен и без рецепта кај пациентот, сепак би кажала да се напомене кај матичниот доктор и да се каже уште што зима како суплементи. Најчесто кога пациентот кај нас ќе дојде со некоја тегоба, значи ние освен што ја прегледуваме терапијата, го прашуваме и пациентот дали зима додатоци, дали зима суплементи, затоа што и тие може да бидат небезбедни за здравјето на пациентот. Како, ете така, најчест пример би кажала, еве конкретно гинкото, значи се зима многу како суплемент во смисол на подобрување на циркулацијата. Да. Концентрацијата. Нели, така, да. Концентрацијата, меморијата, што денеска на некој начин на сите, нели, помалку да. Ни недостасува. Меѓутоа, овој суплемент мора да кажеме дека прави многу лесна интеракција со антикоагулантните терапии кај нашите пациенти, со антиреуматичните лекови и може многу брзо да доведе до зголемување на коагулабилноста на крвта, односно до способноста за крварење, па често кога кај пациентот имаме некакво крварење, прашуваме, значи што, освен терапијата, пие како суплемент за да можеме да најдеме причинител и да можеме сите тие да ги тргнеме. Така да би кажала и при примање на суплементи пациентот да се посоветува или со фармацевтот во аптеката или со матичниот доктор. Сепак мислам дека и дури и подобро со матичниот доктор, затоа што тој ја знае неговата друга хронична терапија и кој од суплементите ќе даде интеракција со лековите и покрај тоа што повеќето се на природна база. И текако имаат влијание на хроничните терапии, може да дадат несакани дејства, меѓутоа и интеракција со лекот. Да го намалат дејството на лекот, да го изменат дејството на лекот, да ја намалат ресорпцијата на лекот, така да треба да се разговара. Ја пиеме терапијата, а не го чувствуваме ефектот кој што е посакуван и е потребен. Треба да се разговара и за суплементите. И да не зборуваме, значи, оние би ги потенцирала сепак овде и лоши навики на нашите пациенти. Кај нас, за жал, кај нашите пациенти, прво прашање е кога вие ќе дадете терапијата, дали тој лек може да се земе со алкохол. И прашањето е навистина многу на место, нели би кажала, лековите не смеат да се земаат со алкохол. За жал, алкохолните навики кај нашите пациенти, посебно кај машката во последно време не изненадува и женската популација, се навистина многу големи, значи сметаат дека е здраво да се зима една алкохолна единица во денот, па дури го почнуваат денот со, нели, некаков жесток алкохол, што навистина е многу штетно за здравјето и е недозволиво да антихипертензивите, статините, антибиотиците, антидепресивите и уште што не би наредила се пијат, нели, со алкохол во ниту еден случај кај нашите пациенти нема да дојде до несакани ефекти, ќе дојде до интеракција, до несакани ефекти. Пример ќе кажам, еве, може да пие пациентот еден антихистаминик, значи, ете би го навеле лоратадинот како пример, а во исто време да земе алкохол, тоа ќе ги намали неговите рефлекси, ќе даде поспаност, ќе даде една зашеметеност, што може на вистина многу да се одрази во работниот процес и да настане повреда на работа, да настанат, да не кажаме, нели, собраќајни несреќи, така да последиците се далеку сежни по здравјето на пациентот и по околината и секогаш, нели, внимателно со лековите. Едноставно, така, лековите не се пијат со алкохол. Така, веројатно само акцентот го ставаме, имаме терапија, треба да ја примаме, така, а не помислуваме на какви несакани ефекти или реакции ако правилно не ја користиме. Точно. Терапијата. Точно. Да ги слушнеме прашањата и наследните двајца гледачи. Добро утро, повелете. Добро утро. Добро утро, повелете, ве слушаме. Вака, за лекаркаве, да ја поставам прашање. Лекови кои взимат на психијатрија, што ги дават, и матичните лекари, што дават некои лекови, кои сакат да помогнат, не викам не сакат да помогнат, но не се согласуваат со тие лекови, кај психијатрите. Знаем дека психијатрите не можат да најдат лек на соодветен на пациентот, а матичниот
Некогаш го наоѓа лекот по-правилно од психијатор. Што е работело, ја не знам. Нека ми одговори. Так, ви благодариме, да. Ви благодариме за јавувањето. Така, се случуваат вакви состојби, нели, кога пациентот и покрај тоа што психијатарот ја припишал терапијата, пациентот не се чувствува добро. Сепак тука треба повторно совет, нели, и со матичниот доктор, и со психијатарот. Тоа важи и за било која терапија, значи не само за антидепресивите и другите лекови од таа палета, би рекла, значи секогаш кога пациентот му е препишана одредена терапија и не се чувствува добро со взимањето на терапија, повторно да се јави и кај матичниот доктор и доколку е потребно, матичниот ќе одлучи дали е потребно совет со колегата специјалист, било да е тоа психијатар, било да е тоа кардиолог, затоа што одредени состојби сепак бараат, би рекла, малку поголем период за делување на лековите. Посебно антидепресивите, еве како што кажа пациентот, не секогаш своето дејство го изразуваат со краток период на делување. Значи, некогаш е потребно месец, па и повеќе, за да се изрази дејството на лекот. Не значи дека ако испиете една таблета и веднаш вие ќе се почувствувате подобро. Инаку во однос на терапиите, матичниот може би некогаш, нели така ќе речеме, еве конкретно кај пациентот, и ќе му помогне со давањето на терапијата, затоа што ја знае неговата психичка состојба, неговите проблеми, меѓутоа одредени... Матичните лекари најдобро се не познаваат пациентите и добро пациентите. Е ако успел, нели, матичниот да лекар вистинската терапија вистинската терапија да ја даде, меѓутоа никогаш не е, би рекла, на штета совет со колегата психијатар, затоа што секогаш тоа се состојби каде што психијатарот и повеќе ќе поразговара со пациентот, ќе најде причината, етиологијата за неговите проблеми и секако, нели, доколку терапијата не делува, повторен совет. Така, да. Добро утро и за следниот гледач. Повелете, ве слушаме и вас. Добро утро. Дали го имаме гледачот на линија? Веројатно се исклучил во очекување повторно и да се јави. Доктор Анкица, за се ни е потребен лек за секоја состојба? Така. Она што многу студии, значи, го виделе во истражувањето на оваа полифармација и несаканите интеракции со лековите, всушност е токму тоа дека и докторите претерале со препишување на лекови и пациентите претерале со взимањето на лековите. Па една од мерките за да нели не за секоја состојба се земе лек, може би е, би рекла, кај нас не баш така, кај нас докторите се многу достапни, нели, до пациентите. Меѓутоа, една од мерките дека не за се треба лек и дека не секоја состојба е хитна, нели така би рекле, е закажувањето кај матичниот доктор, кај специјалистот, кога всушност вие во времето на чекање, всушност и вашата болка поминала и состојбата поминала, всушност за одредени болести, за одредени состојби здравствени, треба време. Значи, затоа реков и на почеток, дека треба да ги почитуваме сите оние способности на организмот на човекот да се само излечи од одредени состојби. За жал, во ова динамично време на живење, секој сака да е веднаш подобар, уште утре дента да е здрав, значи не може една настинка сигурно да помине за 24 часа, не може еден грип, како што видовме, ковидот траеше доста долго. Значи, сепак се тоа инфекции кои што си бараат време. Такви се и хроничните состојби. Ке речам, еве конкретно пациентката што се јави за вертигенозниот синдром, тоа е состојба која што трае цел живот, на моменти е подобра, на моменти е полоша. Кога е полоша состојбата, се взимаат лекови, може да се направи пауза во взимањето на лекови, сепак, значи, малку да му се дозволи на организмот да ги изрази своите одбранбени способности, своите заштитни механизми, својата способност за самоизлекување. Ние секојдневно имаме дури мајки кои што со дечиња нели доаѓаат од страф во амбулантата и секогаш се очекува да докторот препише некаков лек. Не за секоја состојба, на вистина е потребен лек, значи доволно е некогаш совет и хигиенодиететски режим што на вистина ќе ја коригира таа состојба. Да. Кога зборуваме за интеракцијата, а интеракција рековме лек со лек, меѓутоа лек со храна, лек со чаеви, така треба да бидеме внимателни тука и начинот, така, како рековте, алкохол не треба кога се прима некоја терапија, меѓутоа и самиот момент на пиење на таблетата на апчето, така треба да знаеме со што да го испиеме. Најчесто повозрасните сакат со млеко да го пијат, со јогурт, така, или нешто друго, така, како треба да се...
Кај постарата популација, доста често влада е навиката да лековите се взимаат со млеко, мислејќи дека така ќе си го заштитат дигестивниот ракт, но тоа е една исто така голема, би рекла, погрешна формулација да се взимаат лековите со млеко. Лекот се пие исклучително со вода, и тоа мора да го нагласиме, вода во поголема количина, како би можела да го раствори лекот, да не остане концентриран, да не делува на слузницата на желудникот, значи исклучително со вода. Нешто што е многу важно да прашаат кај матичниот доктор дали се пие пред јадење, по јадење, и кога се взима исто така по оброк. Најголем број од лековите се взима 2 сати после оброк, значи не веднаш после оброк. Доколку имате еден полн желудник во кој што вие ќе ги внесете лековите, тогаш се намалува апсорпцијата на лекот, значи со самото тоа го намалувате и дејството на лекот. Меѓутоа има и липосолубилни лекови, значи лекови кои што се растворливи во масти, па за кои што се вели земете ги со оброк, дури и со масна храна, значи сепак еден совет од нивниот доктор, така да сето тоа взимање на лековите сепак треба да биде исто така добро, прецизно опишано на пациентот, зашто за жал и погрешното взимање на лекот ќе доведе до тоа да неговото дејство се намали или се измени дејството. Дел од антибиотиците, како што се тетрациклините, воопшто и не смеат да се земат со млеко. Најчесто кај нас е таков ете омилен антибиотик доксациклин, кој што навистина има широк спектар на делување, имаат обичај за жал нашите постари пациенти, дури доксациклинот, нели, да го взимат со чаша млеко, а може да доведе до навистина тешки последици по дигестивниот ракт. Така да сите овие препораки важат и за лековите, и за ОТЦ производите, посебно ОТЦ, знаат некогаш да бидат во концентрирани екстракти кои што можат и текако да ја оштетат желудачната слузница. Така, бидејќи сме на самиот крај, може ли само во неколку реченици храната со терапијата со лекови кои што ја примаме, така по посебно кај некои поспецифични состојби, чаевите кои што ни се омилени во текот на целата година, ма посебно така во есенско-зимскиот период. Во нашето поднебие кантарионот е лек за се, така би рекле, и тој навистина е лек за многу состојби, значи тој има антивирусно, антибактериско и антиинфламаторно, и веќе кажеме само еден пример за интеракција, значи јако се тоа чаеви, сепак кантарионот прави интеракција со многу лекови, се метаболизира во јетрата, ги променува ензимите на метаболизирање во јетрата, и со самото тоа и метаболизмот на лековите, дури ја менува, го менува дејството на антиконтрацептивните таблети, така да кај пациентките треба секогаш да се кажува таквата пациентка, значи во исто време да не зима и кантарион. Меѓутоа, нем помалку се дејствата со намирници од храна за кои што мислиме дека се здрави и кои што треба да се зимат, но не се одредени лекови. Доста чест и здрава намирница е грейфрутот, кој што навистина, нели, како биофлавонит е еден добар антиоксидански, намалува маснотиите, но тој не сме да се земе со статини, лекови кои што се за намалување на маснути. Потоа посебно би кажала со лековите за астма, како што е аминофилинот, значи ли теофилинот, така да овие намирници, одредени видови на сирења, одредени видови на вина, значи не смеат да се земат со лекови за мигрена, со одредени антидепресиви, тука би кажала, така да секогаш кога вие имате прескрипција, односно припишување на нов лек од матичниот доктор, сепак поразговарајте и за вашите ОТЦ производи кои што ги взимате, и сосема нормално дали тоа може да направи. И храната што смеем, на што да внимаваме. Така. Ви благодарам, доктор Анкица, за гостувањето. Благодарам и на вас. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете понатаму со програмата на ТВ24.